Владата на Република Северна Македонија и Министерството за здравство денеска излегоа со дополнителни мерки за заштита на населението од коронавирусот. Меѓу останатите мерки кои веќе се применуваат се забранува организирање на јавни собири, концерти, театарски претстави во кината низ државите, кафолињата, рестораните и сите угостителски објекти ќе работат до 18 часот, а се затвараат и сите фитнес клубови и јавни места. Сите прегледи, контроли се откажани, освен за најкритичните пациенти, како и итни интервенции. Комуналното јавно претпријатие Водовод од вчера соопшти дека ќе се намали работата со странки во канцелариите, сите услуги ќе се извршуваат електронски или по телефон кај назначени одговорни лица. Сите приватни компании ги лимитираат состаноците и средбите со странки. Инаку, лицето со сомнителни симптоми на корона од Кочани, кое вчера беше на испитување, резултатите се покажаа негативни. За сега на ниво на држава има девет случаи на заболени од коронавирус, од кои едно лице е излечено, а двајца пациенти од денеска се во благо влошена состојба. Останува само да се следат препораките на Владата на Република Северна Македонија и Министерството за здравство, Светската здравствена установа и да се придржуваме кон нив.